Добар ден! Добре дојдовте на програмата Во фокус со Силвана Павловска. Оваа програма се емитува на YouTube каналот. Како дел од нашето поетско капче, денес одбравме поема од поетот Ванчо Накев. Ванчо ја има напишано поемата Спознание на македонски и на англиски јазик. И денес ќе почнеме првин со поемата на македонски јазик. Сознание. Спознание. Спознанието е заталкан радознал патник. Внатрешен глас што во исчекување на ново чудо, помеѓу сенките води преку трошен древен праг. Мудроста ја шепоти тивко тајната на срцето, напатено, вистината проверена, света. Верувањето е фитил, синило на слепа жар, што со здивот на ветрот пламнува ко сува слама. Тој што ништо не знае, знае се. Знаењето е светла сенка, заслепителна на зидот на постоењето, што постојано се руши. Заемно се надградува во сонот на илузорноста. Да живее совесноста и надсвеста вселенска. Спознание од Ванчо Некев. А сега на англиски јазик. Cognition. Cognition is a wandering, curious traveler, an inner voice awaiting a new miracle, guiding through shadows across a crumbling ancient threshold. Wisdom whispers softly the heart's long-suffering secret, a truth tested, sacred and still. Belief is a fuse, a blue-grey hue of blind ember, which, with a breath of wind, ignites like dry straw. He who knows nothing knows all. Knowledge is a radiant, blinding shadow on the wall of existence that crumbles without end. Mutually rising, the dream of illusion persists. Let conscience prevail beyond the cosmic mind. And this poem was written by Vancho Nakev on July the 9th, 2025. And we'd like to thank him for the opportunity to present this poem to you in English and in Macedonian. Му благодариме на Ванчо Накев, кој што ја напиша оваа поема на 9 јули 2025 година во градот Осло. Осло. Му благодариме за честа што ни ја даде да ја споделиме оваа поема со вас на македонски и на англиски јазик. Се гледаме и слушаме следниот пат. До тогаш, се најубаво од мене, Силвана Павловска и програмата Во фокус на YouTube каналот. Довидување.